Еден од тројцата уапсени во акцијата во која беа откриени материјали и опрема за фалсификување, преку Фейсбук се огласи и рече дека медиумите го злоупотребувале неговото име, дека тој не учествувал во никаква афера со лични карти. Кога го побаравме преку социјалната мрежа, Аднан Сума ни одговори на првото прашање поврзано со медиумските написи за него. Но на второто, кога била акцијата, што му е најдено дома и зашто го испрашувале инспекторите, кратко ни одговори ништо. Следната порака беше дека се што имал кажал на Фейсбук. Таму тврди дека не ги познавал Мијалков ниту Лјупчо Тодоровски, ниту пак се сликал со Груевски. Имал фотографија само со Оливер Спасовски, со кого се сликал во неговото мало во Чаир. МВР објави дека кај него се најдени компјутери, принтери и фолии. Обвинителството не побара притвор, ниту за него, ниту за уште еден осомничен, бидејќи обвинителот сметал дека нема потреба. За другите лица кои во моментот се осумничени, од судијата на претходна постапка се определени мерки за обезбедување. Одлуката дали и за кои лица и какви мерки на обезбедување ќе бидат потребни и ќе биде побарана е само на јавните обвинител кои работат по тие предмети. Сума според неговиот Facebook профил минатиот петок бил во Рошевац во Косово, а во саботата јавното обвинителство објави дека имало акција со тројца приведени. Ден по обвинителството МВР ги објави неговите иницијали во соопштение за апсење на тројцата. Цела недела Сума го немаше на Фейсбук. Тој ноќеска по помоќ одново се активирал со објавата кого знаел, а кого не знаел од политичарите и дека медиумите вршат пропаганда против него. Од друга страна, пак на профилот има постирано повеќе медиумски написи и графики со фотографии на Спасовски, Груевски, Тодоров и Јанкуловска. Од обвинителството не одговорија до каде е истрагата за новонајдените телефонски разговори од компјутер на друг осомничен и уапсен во акцијата. Нивното образложение за истрагите за лажните лични карти и десетиците илјади телефонски разговори е кажано уште вчера, дека вештачењата траат и дека за откривање на изворот на разговорите ќе се знае повеќе за два месеци. За разлика од обвинителството кое нема информации, Весникот Дневник објави дека во предметот има телефонски разговор во кој апсениот Бекири преговарал со поранешен припадник на УЧК од Косово за висока цена да му ги продаде снимките. Нема објаснување дали овој разговор потекнува од следење на комуникации побарано од обвинителството во рамките на истрагата. Весникот објавува дека новонајдените снимки од компјутерот на Бекири се компрометирачки за функционери на ДУИ. Обвинителството не ги коментираше овие информации.